транзитната планета Јупитер преку вашата 10-та астролошка куќа во знакот Лав. Од 30 јуни 2026 година до 26 јули 2027 година ќе патува Јупитер преку вашата 10-та астролошка куќа во знакот Лав. Сакам да потенцирам дека астролошките куќи ги толкувам како едни цели астролошки куќи. Секаде таму каде што ќе патува Јупитер преку една астролошка куќа, Јупитер ќе ни донесе благословие, среќа, радост и ќе ни отвори нови можности и нови шанси. Кога ќе патува Јупитер преку вашата 10-та астролошка куќа, Јупитер ќе ви отвори нови можности, нови шанси за еден добар кариерен статус. Тоа можат да биде договори во странство или со странски луѓе, или ќе му бидете принудени да патувате во странство и да така на тој начин да си го подобрите вашиот кариерен статус. 10-та куќа исто така зборува и нешто за еден од нашите родители, а тоа е најчесто за нашата мајка. Што значи тоа може, ако контактот со вашата мајка до сега не бил баш така како што треба, имате шанса и можност тој контакт со вашата мајка да се подобри. Јас ви посакувам пред се голем успех со Јупитер преку вашата 10-та астролошка куќа. Не заборавајте, вашата натална карта зборува и многу повеќе од тоа. Секое добро и до скоро.